Еве од студиото на Универзитетското радио во Скопје продолжуваме со уште две студентки. Мое задоволство овде се две студентки од факултетот за туризам и бизнис логистика, Ангела Левкова и Кристина Колачевска. Вие двете сте на факултетот за туризам и бизнис логистика. Ќе зборуваме за вашиот факултет, за вашето искуство овде. Генерално, која година сте и досега како ви оди студирањето? Добро, јас сум Ангела Левкова, студент на хотелско-ресторанската насока. Овде сум прва година, односно бруцош на овој факултет, немам некое огромно искуство за факултетот досега, значи станува збор за 2 месеци студирање. Меѓутоа, многу сум задоволна затоа што ова е еден факултет кој што нуди големи можности, факултет со огромен потенцијал. Поради тоа што нуди навистина голема практична настава за студентите овде во земјава и секако во странство, не за секој студент, меѓутоа оние студенти кои што умеат да работат, кои што сакаат да работат, има секојдневни можности за нив, теренска настава, практична настава и така. Кристина, ти зошто го избра? Колку време си овде? Значи вака, јас сум на одсек бизнес логистика втора година. Па да ти кажам, пред овој факултет го избрав бидејќи мислам дека логистиката како наука веќе станува многу актуелна, значи, односно зазема се поголем обсек, значи, во денешната, нели, менеджерска работа. Ми се допаѓа поради тоа што, значи, има можност да се специализираш, значи не да кажам класично економско знаење, туку, значи, има можност да се по-специфично да се образуваш, значи, и исто така, значи, да стекнеш многу големо искуство. Имав можност, значи, да отидам на праксата што се организира, значи, во Германија. Работевме, значи, во ресторан и мислам дека тоа беше многу добро искуство, бидејќи освен тоа, значи, што оваа струка нуди, значи, во делот на бизнисот, значи, да бидеш менеджер, мислам дека и утре, значи, можеш во угостителството, односно во, нели, поголем ланец на хотели да се снаѓаш како менеджер, значи, имавме, значи, искуство, имавме од кого да учиме и да согледуваме и сега сум презадоволна. Океј, спомена ти пред разговорот, ми спомена дека студираш и уште еден факултет, ова ти е втор факултет. И си избрала на бизнес логистика, меѓутоа ме интересира, спомена дека и дел од пракса веќе имате, си слушнала за тоа. Да. Сакаш да одиш некаде конкретно на пракса, имаш веќе идеи? Имам идеи, значи пред се преферирам пракса во странство, затоа што реално странските држави нудат многу поголеми можности за нас студентите и ќе научиме нешто ново. Праксата во Македонија не е задолжителна, значи обавуваме пракса во угостителски објекти, во ресторани, во хотели, овде во Скопје, веќе почнавме со една таква пракса од една недела, како почетна пракса за студентите од прва година. Почнавме да вршиме и теренски настави. Една теренска настава имавме во Центарот за доживотно учење на Плачковица. Тоа навистина беше едно дневно искуство за нас студентите, меѓутоа многу значајно. Таму видовме дел од нашите колеги, кои се четврта година, кои таму подготвуваа ручек пред јадење за нас, десерт, не служеа, значи, и тоа навистина беше прекрасно да се види, дека тие студенти кои веќе се четврта година и се на крајот од своето студирање, имаат навистина големо искуство, кое секако го стекнале овде, во странство и го споделиа со нас. Влеговме во кујна, таму видовме што се е потребно за да функционира нашата професија, каква навистина современа технологија имаме, како можеме да работиме, да научиме нешто повеќе и се надевам дека и во иднина ќе имаме навистина такви теренски и практични настави за да можеме да стекнеме што поголемо искуство. Кристина, ти предпоставам дека веќе исто така имаш поминато дел од некои практични работи затоа што овој факултет особено посветува внимание на праксата. Па да, значи, како што спомена колешката, имавме, значи, едно неделна пракса која што беше задолжителна. Бев, значи, тука во земјава на пракса, во производство на предпријатија. Добро искуство беше, значи, доста можеше да се научи во однос на Германија, значи тоа беше на подолг период, односно 3 месеци. Имавме можност, значи, да видиме како всушност треба да функционира, нели, еден ресторан, бидејќи сето е оној процес, значи, на нормално функционирање на работата, односно се да е совршено, да кажеме, пред гостите. Тоа, значи, исто така и дел од логистиката, значи видовме како они се организираат, значи како непречено да тече
значи работата од кујна до самиот момент кога нели некоја нарачка ќе пристигне до гостинот. Сурјан, тоа дека денеска е меѓународен ден на студентите, ние го посветуваме вниманието токму на вас. Што е она што вие како студенти би сакале да го видите како промена, односно нешто се подобри во насока на вашиот студентски живот, вашето студирање, на вашиот факултет? Многу работи. Имаме доста можности овде на факултетот, меѓутоа можам да кажам дека она што ни е потребно е поголемата соработка. Потребно е ние студентите да имаме поголема слобода во однос на соработката и сами некогаш да наоѓаме места каде што ќе сакаме да отидеме на практична настава, затоа што пак ќе кажам, практичната настава е она што е најважно кога ќе излеземе овде од овие врати. Она што е теоретски можеме да го научиме секогаш и тоа што го учиме денес во иднина може нема ни да го применуваме затоа што има нови технологии, нови начини на работа. Она што го учиме денес ќе ни биде денес, ќе го положиме испитот и ќе остане таму. Не дека нема да се примени, меѓутоа мораме да ги следиме новите технологии, мораме да се прилагодуваме на тоа. Значи потребни ни се некои такви работи. Еве пример да посетуваме саеми. Не мора само во земјата, знаеме дека во странство има доста такви саеми кои што можат да се посетат и кои секако се понапредни од нас држави, нормално. Кога би отишле во странство и би посетиле нешто такво, кога ќе се вратиме кај нас, ние веќе ќе знаеме што ќе пристигне кај нас, ќе знаеме како да се справиме со тоа, да ракуваме, да работиме и се тоа. Исто така, потребна е поголема соработка и меѓу самите студенти. Значи, слободата во однос на соработката. Ние студентите да организираме и сами еве некои, како да кажам, презентации, може еве студенти од четврта година, зошто не би направиле некоја презентација за нас од прва година? Да го пренесат искуството, да, затоа што еве кога идеме во Германија, во Шпанија, ние веќе ќе знаеме со што се соочуваме, ќе ги знаеме таквите предизвици, ќе знаеме како да постапиме во таква ситуација. Да, еве одлични идеи, сигурен сум дека некои ќе ги слушне. Кристина, што мислиш дека може да се промени, да се подобри, можеби нешто во студентското организирање, во самата студентска организација? Па јас морам да кажам дека тоа што го кажа колешката, значи беше одлично кажано, ќе дадам дополнување во смисол дека треба значи повеќе да се вложи во праксата, бидејќи како што кажува нас сета онаа теорија нас нели не ни вреди бидејќи утре токму значи оној практичниот дел ќе се пара од нас и мислам дека би било одлична идеја значи пракса да се воведе како задолжителен предмет, значи да се вложи многу повеќе во тој дел, значи да се има можност значи некој индивидуално значи да се издвои, меѓутоа значи да постојат и соработки, односно значи секогаш да постои тимска работа за да уште повеќе ги поттикнеме оние кои што се да ги кажеме со поголемо чувство за лидерство, а исто така значи да им помогнеме на оние кои што не можат некаде да се пронајдат. Ви благодарам, дечки, за разговорот. Благодарим.